Na slučajna intervencija, reakcija, pogledajte, podignata veše rakata na Rufati i ovaj obit na Nikola. I jedan spremljiva za gostite, Jakup Andersen. Podarov odiša topka, Mitrovski mu pobeg na topka, evo ga Kostara dana i jedan spremljiva. Dimitar Mitrovski izravnovan istekot na 26. Nadprveru u ovoj ciklus kvalifikaciji. За Фарскиот остров. Изворено. Повторно до Здравковски, има доста простор, веднаш до Митровски, прием, ако нема усет, ова е гол за 3:1. Во втората минута. Да, Димитар Митровски се ослободи. Атанасов. И тој кон Чурлинов. Лево е Тодоровски, да видиме што ќе смисли Чурлинов. Тодоровски може да центрира. Почека малку. Еве сега со глава, одлична реакција за Даци и 4:1, 5. Но затоа потоа да видиме сега Митровски, мислам дека ќе се. Видиме некоја изведе овој слободен удар на втората статива, уф, со глава, во повторна шанса, може да види и пенал. Почека судијата. Рекордните 6:1 во квалификации против Гибралтар. Еве шанса и гол. Еве го заслужи да остори хетрик и тоа со глава. Е, нова шанса е Чурлинов. Тоа е тоа, кога сакате топката ве сака, го збоменавте тоа неколку пати, втор негов гол 88-ма минута.